друга страна, соодветна компензација. Можам да истакнам пред јавноста дека од нашиот стратешки сојузник, Соединетите Американски држави, јас и првите разговори кои ги имав зимава во Пентагон, но и подоцна во стратегискиот диалог што го имаше и владата, Министерката за одбрана, соодветна поддршка во делот на набавка на соодветни нови, софистицирани, интероперабилни согласно стандардите на НАТО, кои ги имаме се некаде околу 40 милиони долари директна поддршка и помош во набавката на соодветните возила Strikers и Joint Light Tactical Vehicles, значи интегрирани, напреднени варианти на постоечките хамви возила, соодветни со соодветна борбена ефикасност и моќ приближно на донираните средства, но секако во циклус од 23-24 очекуваме соодветни оклопни транспортери, Strikers, кои се со значително подобри перформанси од постоечките кои ги дониравме на Украина.